почитувани. Чест ми е да го означам почетокот на свечеността по повод на приемот на нови 125 професионални војници на служба во армијата на Република Македонија. Ви представува чест и задоволство на самиот почеток на свечеността во името на Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија да ги поздравам и им посакам добре дојдена. Председател на владата на Република Македонија Зоран Заев, заменичката на председател на владата и министерка за одбрана на Република Македонија Армила Шекеринска, началникот на генералштабот на армијата на Република Македонија генерал подполковник Методија Величковски, присутните генерали, високи представници на Министерството за одбрана и армијата на Република Македонија, представници на медиумите и други гости. Свечеността ќе започнеме со интонација на химната на Република Македонија и химната на армијата на Република Македонија. Почитувани, ве поканувам да станете. Заменичката на председател на владата и министерка за одбрана на Република Македонија Радмила Шекеринска да се обрати на присутните. Почитувана министерка, почитуван премиер, почитуван началник и заменик началник на генералштабот, почитувани офицери, почитувани војници, почитувани представници на медиумите. Ова е период на промени и нови почетоци за Република Македонија. Обезбедивме датум за преговори со Европската Унија кој значи почеток на едно ново време. Време на напредок, развој и подобар живот за граѓаните. Поканата за НАТО, која ќе ја добиеме следната недела, ќе значи почеток на една ера на стабилност и безбедност за нашата земја. Македонија чекори кон сигурна иднина. Далеку зад нас го оставаме времето на несигурност и изолација. Денеска сме овде собрани да означиме уште еден почеток. Почетокот на кариерата за 125 професионални војници од армијата на Република Македонија. Вие сте првата група од вкупно предвидените 375 нови професионални војници кои годинава треба да го зајакнат составот на армијата на Република Македонија. Сакам да ви кажам дека вие ја започнувате вашата кариера во вистинско и крунско време. Време на големи предизвици, модернизација и професионализација на армијата. Време во кое Македонија ќе унапредува својата одбрана и ќе го достигне стандардот на НАТО Алијансата. Македонија мина низ бурен период, период на многу предизвици и тешки 125 војници.
кој ќе ја носи униформата на армијата на Република Македонија. Ја гледам промената која допрва треба да дојде. Вие сте тие кои треба да бидат олицетворение на резултатите и вредностите кон кои се стремиме. Тим на Министерството за одбрана остануваме посветени на подобрување на стандардот и условите за работа. Почитувани војници, вие сте први на линијата на одбрана на татковината. Не само од надворешни опасности, туку и при природни катастрофи и непогоди. Вашите возрастни колеги беа меѓу најзаслужните за успешно справување со летните шумски пожари, поплавите и сите други катастрофи. Униформата е гордост, униформата е привилегија и униформата е навистина огледало на една држава. Самитот на НАТО следната недела. Поканата за членство која очекуваме исто се нов почеток. Вие сте тие кои ќе го пишуваат тоа поглавје како генерација на нови млади војници кои ќе бидат дел од најмоќниот војно-политички сојуз на земјата. Членството во НАТО гарантира безбедна иднина за граѓаните на нашата земја. Безбедноста е основен предуслов за економски развој, за повеќе инвестиции и нови партнерства. Погледнете ги само искуствата на земјите околу нас. 5 години пред Бугарија да стане членка на НАТО Алијансата, нејзините странски директни инвестиции изнесуваа 7% од бруто домашниот производ. 5 години по членство во НАТО Алијансата, овие директни инвестиции порасна на речиси 20% од бруто домашниот производ. Ова е само еден од многуте примери која покажува врската помеѓу безбедноста и економијата, помеѓу членството во НАТО и во добриот живот на граѓаните. Членството ќе значи и конечна стабилизација и одржлив мир во регионот. Подобра соработка со соседите, стабилен регионален пазар и проширување на можностите. Затвореноста и недовербата кон соседите ја заменивме со партнерство и соработка. Во НАТО, Македонија рамо до рамо со светските велесили ќе одлучува за важни светски и регионални и политички прашања. Почитувани војници, Роберт Кенеди во една прилика реков: на светот му се потребни квалитетите на младост, темпераментот на желба, доблеста на голема фантазија, доминацијата на храброста врз стравот и апетитот за предизвик, пред удобност. Сметаме на вас дека ќе ги донесете овие квалитети. Мината, во вас ја гледам безбедноста на Република Македонија. Вие застанувате на првата линија на одбраната на својата земја. И не само кога закланата тоа ќе наат поднатва, туку при било какви природни непогоди и катастрофи. Денеска сум особено горд, што имам можност да ви се обратам, бидејќи знам дека без двоумење ќе го штитите народот, ќе ги штитите своите сограѓани, кога тоа ќе биде најпотребно. А вие треба да бидете особено горди, бидејќи сте првата генерација на војници кои ги служат на својата земја, како земја членка на НАТО Алијанса. Да се биде војник во земја членка на Алијанса, значи да се работи во многу подобри услови, по стандарди на сојузниците од НАТО. Нашето членство во Сојузот за вас ќе отвори и поголеми можности. Сакам да истакнам дека годинава армијата ќе се помлади, подмлади со вкупно 375 војници. Вие сте само првите 125 од тие нови млади војници. И ве уверувам и вас, и вашите идни колеги, дека станувате дел од армија која е пример во регионот. Македонската армија со години наназад, рамо до рамо, со војските на земјите членки на НАТО, учествува во мировните мисии на Алијансата и добива највисоки оценки. Припадниците на арма добиваат доверба да бидат дел или да бидат главни актери во сериозните безбедностни предизвици. Со учеството во тие мисии растеа и капацитетите на припадниците на арма, како и на цивилните структури на нашата администрација. Со секоја нова инициатива, со секоја нова генерација на наши припадници на арма, што зема учество во мисиите, растеше и бројноста на нашето учество. А Македонија учествуваше во следење и во подигнување на безбедностните и политичките стандарди на Алијансата.
Министерството за одбрана и Владата на Република Македонија во изминатава година заеднички работеа напорно за да го вратиме дигнитетот на вашата професија. Минатата година се соочивме со поразителна состојба после децениски застои по реформи. Ситуацијата беше лоша во секоја област, не само во одбраната. Но го прифативме предизвикот да ги справиме работите. За само една година нашата земја го постигна она што никој не можеше да го предвиди. Нашиот пристап кој обедини силна политичка волја, искрен диалог и подготвеност за решенија, овие денови ми донесе повеќе радосни вести и позитивни одлуки. Една од нив е најавената покана да бидеме 30-та земја членка на НАТО сојуз, која ќе ја добиеме веќе следната седмица. Со можноста да одлучуваме, ќе обезбедиме и гарант за нашата безбедност и за безбедноста на нашите граѓани. Македонија ќе седи на иста маса со големите светски сили. Членството ќе значи конечна стабилизација и одржлив мир во целиот наш регион. Почитувани млади војници, ве уверувам дека ќе продолжиме активно да работиме на унапредување на стандардите и достоинството на вашата професија. Секој од вас во себе носи исклучителна одговорност и во секое време сте тука да им помогнете на граѓаните, на нашите сограѓани. Војската ја заслужува сета почит. Во државниот буџет веќе почнавме со зголемување на ставката за одбрана, а знаете дека платите во армијата веќе се зголемени за 10%. Обезбедуваме доволно средства кои ќе ги задоволат сите потреби на една современа армија, а кои во исто време ги следат препораките кои што се дел од стратегиите на НАТО. Следува време на промени и интензивен развој. Следуваат реформи во армијата кои ќе се почувствуваат многу брзо. Вие сте носители на тие промени со својот млад дух и со својата професионалност и гордост како војници на армијата на Република Македонија и на НАТО. Да кажеме да за нашиот сојуз со земјите членки на Алијанса. Тоа ќе ни овозможи безбедна иднина, сигурни општества. Општества во кои се создава амбиент за економски раст, за благосостојба на сите наши граѓани. Им честитам на храброста, одлучноста и посветеноста на сите ваши предходници, а вам ви посакувам успех во одговорноста што ќе ја носите како прва генерација на војници во армијата на Република Македонија, кои што ќе бидат и војници на НАТО сојузот. Вратите на можности веќе ми се отворени. Ви посакувам успех во вашите лични и професионални кариери. Ви благодарам. Согласно член 30, став 1 и член 40, став 2 во Закон за служба во армијата на Република Македонија, Министерството за одбрана склучи договори за засновање на работен однос во армијата на Република Македонија на 125 нови професионални војници. Прочитувани присутни, следи врачување на договорите за работа на ново примените професионални војници. Типо Канова, председател на Владата на Република Македонија Зоран Заев, заменичката на председател на Владата и министерка за одбрана Радмила Чекеринска, началникот на генералштабот на армијата на Република Македонија, генерал подполковник Методија Величковски, заменик началникот на генералштабот на армијата на Република Македонија, генерал Мајор Азим Нуреди и државниот секретар на Министерството за одбрана, Драган Николич, да пристапат кон свечено врачување на договорите за работа на ново примените професионални војници на служба во армијата на Република Македонија. Почитувани, уверете.
možemo i na ovom ako sakate. Сака ти за министри да не може да се. Повикувам ново примените професионални војници да се постојат за заедничка фотографија. Сега, сега. Ајде, бе, бе. Почитувани, во име на Министерството за одбрана се заблагодарувам за вашето присуство и ја прогласувам свеченоста за завршена.